Најмалку 2000 евра се украдени од црковната каса од црквата Свети Јован Крстител во Делчевското село Звегор. Станува збор за пари кои овдешните жители ги собираат последните 3 години и се наменити за сликање на фреско живописот. Има тие каде се во Италија, во Швајцарија, Звегорци, па и од општината, кои се сакали да донира, има пликове и се си во пликове доставали за донират за доизградба на црквата. Така да моја проценка е од секој пат само едри пари ставаме, ситните ги уедруваме и едри пари ставаме. Од секој тие 3 години, 4-та година, од секоја служба, од секој празник, сите пари се уедрувани и се ставани во касата, рачунајќи дека најсигурно во касата во црквата се затоа сме ги оставали парите, не сме ги подигали. Наместо тоа, рано утринава жителите наишле на страшна гледка. Црковната врата била разбиена, а парите украдени. Јас се забележих од тоа вратата, не ја забележих од тие открдено. Отворих си од таму, отворих вратата, кога видох разфрлено и се јавих веднага на двор. Ти го искрчено, не ти само беа назави пари? Така си беа кацашуца, не е тата на ми. А това е открдено, неле видов касата, това е открдено. Во моментов, полицијата се уште прибира податоци за откривање на идентитетот на крадецот или крадците, а звегорци се уште се во шок од кражбата. Уште кога ми соопшти Велчо, одлучив дека е разбиена црквата, веднаш дојдовме одека да видиме, известена полиција, нешто грозно, мислам дека ќе се згрози не само жителите во село Звегор, него и жителите во општина Велчо и пошироко. Вакви вандали, мислам дека треба најстрого да се санкционираат, за да биде поука на другите да не помислуваат на вакви работи. Црквата Свети Јован Крстител е изградена од жителите со донации од овдешните иселеници. Наскаро требаше да биде и фреско живописана, зашто беа потребни 7000 евра. Ова е втора голема кражба од црква во Пијанечко-Мелешевскиот крај. Претходно, исто така голема сума на пари беше украдена од црква во село Владимирово.